Kaže vam, druže maršale, pričaju da se Bolja nije rodila od nje, da je pogodila za Kennedyja, Staljina, poplavu Skoplju, a za sve to nikad nije čula niti je videla. Ovaj stari, ko zna kako pita je nešto, ona njemu sve kaže. On je slep, ona se rodila gluho nema, a zatim je oslepila od svog ludog oca. Nemoguće da sve zna. Mamicu mu jebem. Kilo meso na jedno sednuenje. Jedna debela mravka su bela glava. Nogata, levata, gdje vi je ukradena. Desnata, ne. Što će im je? Jugoslavija će ti umre za 10 godina. Amen. Ona već završi i nije se ga... Može da udi me. Taka? Ništa ne znam, ništa ne vem.
Šta mi odmah nisi rekao? Šta mi trošiš vreme? Pisto jedna! Ljudi, sabiri se malo. Biće bolje. Maršal je umro, ukrali mu nogu, a ti mi to cmizniš ko neka pičketina. Halo bre! Sestru ti jebem, noćeva kravu da ti jebem! Opet je pogodila ta mala ludača. Sve pogodi. Zašto ih ispotepav me si tebe, drugar stari? Zašto? Проглас Централна комитета Комунистичке партија Југославије. Полиција Социалистичке Федеративне Републике Југославије е данас око 10 сати ујутру капсила уреднике једног српског, једног македонског и једног хрватског дневног листа због ширења лажних информација око наводног нестанка ноге преминулог маршала Тита. Sa ovim proglasom Centralni komitet Komunistička partija Jugoslavije zatvara ovo pitanje i obaveštava sve narodi i narodnosti Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije da je kuća cveća otvorena 24 sata kako bi svi Jugosloveni mogli da odaju posljednju počast drugu Titu i njegovim herojskim nogama. Вечна е памјат, вечна е памјат, вечна е памјат, вечна е памјат, вечна е Господе помилуй, Господе помилуй, Господе помилуй. Помина 30 години од неразјаснетата смрт на попот Гаврил и шесте високи функционери на бившата држава СФРЈ кај познатата ливада гробница на боговите близу македонското село Слепче. Мртвечкиот сандук се уште представува мистерија, бидејќи според очевици предизвикувал треперење на устните, неконтролирано мокрење и несвестица на сите оние кои одблизу и на собствен ризик сакале да го видат сандукот, да се доближат до него или отворат. Приказната која беше најраскажувана е секако таа во која се вели дека во сандукот се наоѓала левата, односно и сечената нога на маршалот Јосип Броз Тито. За ногата се тврдеше дека има деструктивна, огромна деструктивна моќ, во која што лежело и растурањето или судбината на Југославија. Добар ден, драги гледачи. Ние сме во нашето студио во ова прекрасно неделно попладне. Денеска со нас имаме многу интересен гостин, кој што ќе ви реши сите ваши проблеми, верували или не. Значи, за денеска, тоа е нашиот ексклузивец, пророчицата Доринда.
Добар ден, госпоѓо. Добар ден. Како се прите да ве прашам? Добро. А што ме повикавте во вашата емисија? Пака стига јас нема да ве прашувам ништо, тоа ќе го уставам на гледачите. Па да почнеме со режија, имаме слушател? Ало? Иде го и нашиот. Добар ден, господине. Во живо сте во студио, повелете? Кај е таа прочистата таа што се на жена ми таа што... Ајде, кај си? До мене, господине Доринда, до мене, може да кажете што сакате. Повелете, поставете го прашањето. Ао, што си ти на жена ми таму селала, бре? Ао, ти, бре, прилучи. Ао, што се случува овде? Не се слуша, јас не го слушам човек. Господине, би ве замолила, ама... Не го слушам, бе, Лазот. Не слушате, јас совршено го слушам. Повелете, не го слушам. Што си ти на жена ми таму, а? Што си ми оварал нешто, она ми села сега, пиш, пичка ти, ми села нешто сега. Господине, јас би ве замолила да бидете малку по-културни, сепак сте во живо наше. Онак шо кутно, а јас нешто тука, не, ништо ја да ало. А ја вам кажем, да сте ви еден велики лажо и гад, кој вара своју жену. Господи, ове мола. А ви се... Како? А ви се љутите што вас истина вреѓа? Господи, ве молам, бидете... А како молим вас, па јас да не може познате да е лажов и гад и да вара своју жену? Па ба да ја гледам, не гледате ви? Ама ајде, молим те, па ја гледам или ви гледате? Ве молам, бидете малко по-културни. Ево една порука за вашу супругу. Држи се, лепотице моја. И напусти овог мајмуна. За куда да се држи, бре? Ние вредан, ни горих од тебе. Господи, мајде, молим вас, ја се покажем, па пуштите ми да радам свој посол. А не ми изигравај овде, ми се фемкаш, пошто ти ниси нека лепа, не знам шта, и пошто е на женска. Молам? Нема што да ме молиш? Чекај малку. Нема што да чекам, ме се шро. Дека јас тоа сум го правила. Па како, цврц. Пред очите на јавността, ти сега најдеме да ми кажу. Чекај малце, ти срам имаш ли бе жено, кажи ми? Ти има срам. Ја ти имам срам што гледам, што правиш ти, што еден дечко имаш, што друг се договараш. Ја ти имам срам, како не ти е срам, а? Ти мене ми кажуваш што? Тебе ти кажувам, тебе ли што ти кажувам. Што еден се договараш едно со друг дава. Чекаме, ти основно да имаш ли завршено, бе, кажи ми, жино? Ја имам и факултет, ако треба за све. Ти имаш факултет? Да, ти имаш нешто завршено. Ако имаш факултет завршено, не имам вака се поднесе. Имам најболји факултет, ти гледам што лажеш, у очи ти гледам дека лажеш. Кога си позвал? Ја воле, натерате, викнам и ја... Дали знаеш кога си позвал ти у емисију, бре? Ако не може да се носиш тим, молим да пусти терен. Кај ќе иде сега, кај ќе бегаш? Вистината те боли? Те боли, а? Те боли вистината? Те боли? Ne hojda me i jebe.